Поставување на нови водомери во 4 населени места во Обштина Боговиње. Една од мерките во рамките на проектот на УСАИД за обштински стратегии за климатски промени. Со оваа мерка се очекува да се зголеми ефикасноста на целокупниот систем за водоснабдување во оваа општина. Боговиње е една од општините вклучени во проектот на УСАИД за обштински стратегии за климатски промени. Денес се промовираше успешно завршената мерка, монтирање на мерни инструменти водомери. Со оваа мерка се очекува да се реши долгогодишниот проблем со недостиг на чиста вода за пиење, со која се соочуваат жителите на оваа општина. Ќе имаме преку 2800 водомери за 4 населени места во Боговиње, тоа е Синичане, Камењане, Палчиште и Калник, така да целта е да се контролира вода, да имаме вода за пиење, да имаме доволна и чиста вода за пиење. Мислиме дека ќе се подигне и свеста на граѓаните за нивото на потрошувачка на водата, со што би влијаело и во намалување на климатските климатските промени. Во општина Боговиње присуствуваше и амбасадорот на Соединетите Американски Држави, Джес Бејли, кој препорача дека Македонија треба да преземе активни чекори за подобрување на управувањето со своите водни ресурси. Соединетите Американски Држави го започнаа проектот за климатски промени пред околу 4 години, за да им помогнат на заедниците да ги ублажат ефектите од климатските промени. Ова е многу важна реалност со која мора да се соочи секоја заедница во светот. Проектот се спроведува во 10 општини во Македонија, од Теарце на северот до Прилеп на југот, Делчево на истокот и овде во општина Боговиња. Реализацијата на проектот овде се соочи со едно од најголемите предизвици на климатските промени, а тоа се ефектите врз изворите со вода. Ова се однесува на различните и нееднакви врнежи кои носат поплави и суша во исто време. Затоа заедниците мора подобро да менаджираат со своите извори на вода и токму тоа го правиме овде во Боговиња. Зборувајќи за влијанието на климатските промени на глобално ниво, Игор Славковски, генерален директор на Милео Контакт Македонија, посочи дека потребно е да се следат примерите на локално ниво. Општина Боговиње е една од првите која што во Македонија изработи стратегијата за справување со климатски промени, со помош на Милео Контакт Македонија и програмата УСАИД. И веќе започнуваме, ова е втор пример на директно спроведување таа стратегија. Значи имаме еден документ кој што е жив, кој што се спроведува и кој што општината и граѓаните од Боговиње тоа го приметија. Минатата година имплементиравме првата мерка, тоа беше чистење на речните корита и каналите, кој што ќе ни помогнат во спречување и одбрана со понатамошни големи водни текови, односно големи врнежи. Оваа година ја имплементираме веќе во тек на имплементација поставувањето на водомери. Спроведувањето на мерките од проектот на УСАИД, Обштински стратегии за климатски промени, се важни не само за Обштина Боговиње, туку и за целиот Полошки регион.